Парохода си пристигна. Музиката е уметност, без неа нашиот живот би бил празен. Таа го кажува она што со зборови не може да се искаже. Потребно е многу љубов за да може човек да создава или да интерпретира музика. Збогум, мајко, јас отидов. Параходот ми пристигна, тешка беше нашата разделба. Билјана платно белеше. Се само дел од песните кои ги испеа Никола Бадев, човекот со кадифена душа и со кадифен глас. Во 1948 година Бадев го освоил првото место на фолклорниот фестивал во Скопје. Набрзо станал член на Народниот оркестар, а подоцна и член на Државниот ансамбл за народни песни и игри „Танец“. За потребите на Радио Скопје, Бадев снимил над 500 песни. Неговите плочи достигнале сребрен и златен тираж. На Гоце Делчев и Тугули, каравлако сандански. На Гоце Делчев. Бадев, заедно со Александар Сариевски, Васка Илиева и Кочо Петровски, ја снимаат „Денес над Македонија се раѓа“ на нивни препознатлив начин. Зајди, зајди, јасно сонце. Годинава се одбележуваат 100 години од раѓањето и 20 години од смртта на Александар Сариевски, пејач на македонска народна музика и композитор на новосоздадени фолклорни песни. Неговиот музички опус е дел од македонското културно богатство. Сариевски оставил над 400 трајни звучни записи кои дадоа огромен придонес во негувањето и афирмирањето на македонската фолклорна уметност. Ќе остане запаметен по многу интерпретации, меѓу кои „Зајди, зајди, јасно сонце“, „Учи ме, мајко, карај ме“, „Јовано Јованке“, „Море сокол пие“, „Деј ги ди луди млади години“, „Абер дојде Донке“. Сариевски е еден од основачите на ансамблот „Танец“, а на првата интернационална турнеја на ансамблот „Танец“ во Ланголен, Англија, каде по прв пат пред светската јавност е изиграно „Тешкото“, учесник бил и Александар Сариевски, и тоа како тапанџија. Извонредниот пејач, композиторот на песните за кои помладите мислат дека се народни, Александар Сариевски, е една од најголемите легенди на македонската музика. Ајде, сонце, зајде. Кирил Манчевски е македонски пејач, еден од великаните на градската лирска и елегична народна песна. Тој ги остварил антологиските изведби на познатите песни „Девојче тенко високо“, „Кога си тргнав в туѓина“, „Ајде, сонце, зајде“, „Абер дојде Донке“. Искрен, скромен, со волшебен глас. Така го опишуваат оние кои го познавале. Гостувајќи со разни македонски фолклорни ансамбли, тој пред домашната и светската јавност ги презентира едни од најубавите песни на богатата македонска фолклорна и музичка ризница. Во неговиот репертоар доминантно место имаат градските, лирските, печалбарските, патриотските и други песни. И денес неговите музички бисери, неговите изведби го имаат истиот ефект врз слушателот како и пред речиси пет децении.